59-годишен Кочанчанец е во критична состојба и со повеќе повреди и изгорени цитно е хоспитализиран во Скопје. Него пожарникарите доцна синоќа го извлекле од куќа што гори. Во текот на вчерашниот ден, некаде после 18:45 минути, добивме дојава дека на улица Браќа Ставреви, број 17, има запалена куќа, дел од покуќнина, каде што излеговме на терен со две возила и четири пожарникари и затекнавме на спратот запалено лице над шпоретот. Откако го изгаснавме, го ставивме на носила и изнесовме и го предадовме на брзата помош. Поради големиот број на изгореници, лицето е пренесено во Медицински центар Скопје. Првичните претпоставки се дека се работи за несреќен случај, а потврда за причините за пожарот треба да се добие од извршениот увид.